Напуштени згради и објекти, места кои некогаш биле секојдневно посетувани, денеска се целосно напуштени и руинирани. Германската уметничка Наталија Зипер преку фотографии ги покажа овие објекти кои постојат во Тетово. Фотографиите беа изложени во зградата на старата пошта во Тетово, а целта ѝ е да покаже дека овие места можат да бидат обновени и да служат за различни намени. Во овој случај старата пошта беше галерија. It's basically my impressions of Tetovo. Станува збор за моите импресии од Тетово. Всушност, за впечатокот од првите 24 часа престој тука. Се обидов тоа да го развијам. Ги фотографирав местата кои предизвикаа емоции кај мене. Забележав дека постојат многу празни места, иако Тетово е многу раздвижен во текот на денот, но во вечерните часови е празен. На фотографиите се прикажани местата кои се распаѓаат, места кои некогаш имале живот, но сега веќе не. Тетово има прекрасни згради. Тие можат да бидат искористени и во нив да се случуваат различни настани. Изложбата се одржа во рамки на проектот Уметник во престој. Наталија Зипер е трет артист од Германија кој престојува тука и го прикажува градот гледан преку нивните очи. Темата е празнината во градот. Овој проект го спроведува Центарот за балканска соработка Лоја со поддршка од германскиот Гете институт. When I came here to see the setting with the exhibition, Кога видов како е уредено местово, сватив дека тоа може да ги отвори нашите очи. Доколку живееш на едно место подолго време, не ги забележуваш овие објекти и какви богатства кријат во себе. Но кога ќе дојдеш како странец, гледаш работи кои жителите ги заборавиле, повеќе не ги гледаат. Многу ми е драго што Наталија ја откри оваа стара пошта и ја отвори. Беше напуштена, а сега е галерија. На фотографиите можете да видите и други напуштени места во градот. Things the inhabitants never discover. Темата беше да се работи за простор, за напуштениот простор, за празнината која постои во градот. Дојдовме до заклучок дека у суштина секој тргнал раце од градот и целиот град е еден голем напуштен простор. Символично го одбравме ова место, нели, во тој дух, во тој концепт да биде и целиот настан и мислим дека имавме интересен настан, одлични фотографии, ете, прилично голема присутност за едно невообичаено место. Откриени биле повеќе напуштени објекти кои тетовци со текот на времето ги заборавиле. Ваквите настани би требало да поттикнат нивна реставрација и враќање во употреба.